Манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски со комплетно нов лик. Влезот го краси манастирска капија од камен, уредени паркови, фонтани, зеленило и клупи за одмор на туристите. Наместо растурени тезги, конечно се поставени дрвени унифицирани сувенирници. Денеска тројцата македонски владици Тимотеј, Јосиф и Агатангел ја осветија манастирската капија. Свети Наум го заслужувал многу поодамна овој лик да го има и се надевам дека уште повеќе со време ќе се разубавува ликот и убавината и делото се разбира на Свети Наум Охридски. Се разбира дека имаше разни коментари и добронамерни, и злонамерни, повеќе отколку добронамерни, меѓутоа секој еден кој што е ослободен од некои субективности, мислам дека треба да ја поздрави иницијатива на манастирската управа. И МПЦ и локалната ги отфрлија обвинувањата на одредени медиуми дека градбите во Свети Наум се дивоградба. Во принцип сме немале никој пат недоразбирање со Кичевско-Деварската епархија, ниту со управата во манастирот Свети Наум. Цело време сме во тек, цело време соработуваме и во делот на изработката на урбанистичко-планската документација за овој проект. Цело време сме известувани од нивна страна за текот на работите, така да нема никаква пречка. Манастирот посветен на Свети Наум Чудотворец е едно од најпосетуваните места на брегот на Охридското езеро. Илјадници верници од целиот свет кои веруваат во култот на Свети Наум доаѓаат да се поклонат на светите мошти.